И од мене еден поздрав на медиумите, на премиерот, на министерката за социјална и труд. И што да ви кажам, ја мислам дека оваа фирма, нашата фирма, компанија или како да го наречеме, ја сум задоволен, бидејќи ја 18 години работев у Германија и напуштив Германија и така ме донесе среќата во оваа компанија. Пред 8 години се запослив и мислам дека условите ги најдов исто као у Германија. Тоа да ви кажам искрено, бидејќи сега ги гледам младите, викаат идеме у Германија, ама и животот таму не е како што мислиме ние. И јас сум задоволен, почнувајќи од директорите Дарко, Маријана, сме задоволни како ова и плюс сега со минималната плата, благодарење на компромисот што го премиерот го најде со партнерите, мислам, синдикатот, работодавачите, најдоа еден компромис, таа вечер многу се заблагодарав на премиерот што стварно најдоа компромис. Значи, кога се наоѓа еден компромис, значи, убава работа. Сега 18.000, мислам дека не е многу, ама за еден скромен живот ќе се онади, ама мислам дека и понатаму ќе растат платите. Ако работиме повише, директорите ни носат све нови, нови машини, продуктивноста ќе расте. Ја мислам дека за нашата компанија не можеме да се жалиме. Ја зборувам за нашата компанија, за другите компании не ги знам условите таму, ама условите ни се нај, нај. Фала за медиумите, фала премиере и на крај сакам да ви го честитам новото избран како премиер на нашата Северна Македонија и првин здравје и све најубаво, исто и на вас, министерке. Среќна работното место што го дојдовте како министерка и све најубаво ви пожелувам. Првин здравје да имаме, па другото све полека, полека ќе дојде на свое место. Фала и на медиумите.